Христос воскресна! Во ова издание на регионалните вести ќе гледате. Православните христијани го празнуваат Христовото воскресение Великден, денот кога се слави животот и кога се потенцира победата над смртта. На Великден во Тетово мажите одат на гости, а жените ги пречекуваат роднините и нивните деца. Во ординациите зголемена е фреквенцијата на пациенти со симптоми на пролетни алергии. Православните христијани го празнуваат Христовото воскресение Великден, денот кога се слави животот и кога се потенцира победата над смртта. За Христовото воскресение и победата над смртта. Отец Александар од Тетовското архиерејско наместништво ја објаснува величината и значењето на празникот. Денес е воскресение Христово, Пасха Господова, Великден, и во овој ден, откако Христос беше погребан и три дена беше во гробот и им проповедаше на мртвите во адот, самовласно од гробот воскресна. Кога жените мироносици дојдоа да го помажат неговото тело со миро, согласно источните еврејските обичаи, дојдоа, тие не го најдоа во гробот, гробот го најдоа отворен, а потоа дојдоа за да се уверат во тоа и светите апостоли Петар и Јове. Иако Пилат дури постави и стража по барање на евреите за гробот да го чуваат, на кого беше поставен голем камен, ниту стражата, ниту камено не беше пречка Господ да воскресне. И за нас е многу значајно воскресението, бидејќи тоа е празник кој што представува победата на животот над смртта. Најголемиот непријател Христос го победи, смртта. И ќе речеме дека се уште луѓе умираат. Да, се уште луѓе умираат, бидејќи не е се уште конечната и се целосна победа дојдена. Таа ќе дојде кога Христос повторно ќе дојде, ќе воскресна телата на сите упокоени и за секогаш ќе бидеме воздигнати на небесата со Господа, да се радуваме со Господа, но исто така и сега луѓето кога умираат, луѓето на христијаните кои се труделе да ги исполнуваат заповедите, нивните души не одат во адот како порано, туку одат во блаженството, во покој од Христос и единствено се во исчекување на она конечна, се целосна победа со второто Христово доаѓање и воскресението на сите упокоени. И затоа ние овој празник го доживуваме така, пејќи го тропарот Христос воскресна од мртвите со смртта, смртта е победа. Во наредните 40 дена се поздравуваме со поздравот Христос воскресе, на вистина воскресе, споделувајќи ја таа радост, се одбележува со Света Божествена литургија, со прво со обход околу храмот, воскресна утрена и Света Божествена литургија. На сите ваши гледачи, кои што се од православна вероисповест, им посакуваме добри воскресенски празници. Христос воскресне, навистина воскресна Господ, на многа и благодарите. Празникот Великден се чествува три дена. Празникот Великден во Тетово се одбележува на специфичен начин. По утринската молитва во црквите домаќинките во текот на целиот ден седат дома и со празнична трпеза ги пречекуваат роднините и пријателите со своите деца. За овој ден тетовчани се подготвуваат со денови, осмислуваат декорации за масата и великденските јајца, па се до нова облека за децата. Значи, во Тетово недела дена пред тоа, па и, мисламе, и подолго, прво се размислува како да бидат децата облечени. Друго се размислува во однос на масата, ако била минатата година на еден начин наместена, сега на друг. Ако нешто се припремало порано, сега например, сака да го направи подруго. Но, во оваа моментална состојба, пошто сите се жалиме, нема, сите од нас, како и да е. За тој ден си прилагодуваме на тоа што го имаме
и секако ќе биде со љубов поделено и направено. Таа традиција мене ми дава многу повеќе пострек дека празникот е за во семејството. Празникот се празнува во куќата каде што живееш, создаваш, креираш, одгледуваш. И затоа, кај нас во Тетово, домакинките, прво ја припремаат масата, припремаат за доаѓање на дечињата со дедовци, после со родителите, со чичковци, со фамилијата. У секој случај, мажите и децата идат да честитаат празник, додека жените пречекуваат. Значи, во која куќа православна да влезете, секогаш има некој да ви отвори врата, а после пладне, сите домакинки, затоа што кај нас градот е толку мешан, да нема град кај што се чисто македонци или чисто албанци, да речеме, или од други вероисповести, веќе од утрото, дечињата во малото, каде што живеам јас, знаат дека после 14 часот ние им делиме јајца на сите на првиот ден Великден. Вториот ден Великден се посетуваат покојните и мислам дека редот и понатака треба да остане таков, затоа што заслужува внимание и од едните и од другите и сите го уживаат на свој начин. Домакинката да спреми, децата да добијат јајце и париче и тоа што нормално следи како подарок, но љубовта која треба да се сподели, која многу долго време ни недостасува, посебно овие две години со пандемијата, една моја порака, споделувајте ја љубовта, ќе ви се возврати. Не се оптеретувајте со нешто што не зависи од вас, а од вас зависи само да го прославите Христовото воскресение. Христос воскресе, на вистина воскресе. Растот на цената на горивата го доведува во прашање обстојувањето на ново формираното предпријатие Русино Полог, кој управува со депонијата Русино. Оттаму велат дека трошоците за работа се големи, а имаат најниска цена на услуги во земјава и во регионот. Неколку месеци откако започна да работи регионалното предпријатие Русино Полог, а веќе се соочува со финансиски потешкоти. Директорот Бесим Догани вели дека единствен извор на финансирање е субвенцијата и наплата при донесен смет, но трошоците за дневно работење на депонијата Русино се високи. Дополнително има општини кои се уште не го платиле својот дел. Поголемиот дел на општините платија, некои делимично, некои целосно, некои воопшто не. Но не е само тоа, и да платат сите општини, со ова цена пак компанијата не може да се само издржи. Распространувањето и одржувањето на покривањето на сметот се прави со машинерија, која машинерија кошта многу, нарочито сега со растот на бензините и другите деривати, таа цена најверојатно на услугата ќе скокне уште повеќе, што за нас е неиздржливо. Цената од 5 евра за 1 тон комунален отпад останува да важи, според одлуките донесени на последната седница на Центарот за развој на Полошки Плански регион. Нова цена била утврдена само за индустријскиот отпад. Договоривме цената за отпадот кој ќе биде депониран во Русино да биде 5 евра и првата година да биде 2,5 евра со тоа што имаше потреба да се интервенира од сите општини, да се помогне предпријатието со инвестициони зафати и сите општини беше по еден клуч определено колку средства треба да донира до предпријатието и Тетово тоа својот дел го плати. Според информациите и дел од другите општини, но не беше дообјаснето во делот на другите видови на отпад кои треба да се депонират и на овој состанок само дообјаснивме дека цената ќе важи само за комуналниот отпад, додека за другиот вид на отпад, односно за индустријскиот отпад, беше определена нова цена која ќе биде 3500 денари по тон. Брзите мерки за санација на депонијата Русино се спроведени, а во следниот период треба да се изврши и тампонирање на патот. Дополнително треба да се најде соодветни локации за претоварни станици. Убаво е да биде во близина на автопатот,
како би, пошто идејата е да идат градските камиони, тие што собираат отпад, да се претоваруваат во големи 40 тонски камиони што ќе одат за Русина. Така да, за жал, се уште немаме обезбедени такви локации. Една е, значи, необходна. Алтернативата останува да одат со градските, што за нас нема економичност. Барањето алтернативна локација на депонијата која со години ги труеше жителите на Гостивар е во втората фаза на швајцарскиот проект. После две тешки години од пандемијата, угостителите се обидуваат да ги привлечат гостите со богата програма. На бројот на гости влија економската криза, но помага тоа што рестриктивните мерки се олабавени. Луѓето сакаат да се забавуваат, но кризата си го прави своето. Цените се покачени на секаде, па така и во угостителските објекти. Сепак, угостителите се обидуваат да ги привлечат гостите со богата програма, организирани забави и слично. После две години од пандемијата, мерките се олабавени, па поголема и желбата кај гостите да се упатат во локалните угостителски објекти. Економската криза влија, народот е... Цените се се нагоре и нагоре на секој артикал, на секој производ, како кај нас, така и на секаде. А платите се тие што се, кризата се разбира дека влијае, меѓутоа се надаваме на подобри дена. Со тоа што нашиот локал нема да работа во недела, ќе работаме само саботата вечер, да, нашиот веќе испуне до последно место, испуне локалот, за после великденските празници, првомајските празници, се очекува да зголеме работа. За време на празничниот период се очекува бројката на клиенти да биде во пораст. На почетокот од пролетта застапени се сезонските алергии. Лекарите велат дека има зголемена фреквенција на пациенти со овие тегови. Во тој правец ги објаснуваат симптомите и насоките кога граѓаните треба да се обратат на лекар за совет или третман. Пролетта е период кога сезонските алергии се во кулминација, претежно се манифестираат со симптоми на горно и долно респираторниот тракт. Во овој период бројот на пациенти е зголемен, а доктор Светлана Трифуновска објаснува кои симптоми најчесто се јавуваат, како и тоа каков е третманот на оваа состојба. Се забележува зголемување на бројот на алергиските пациенти, односно пациентите предиспонирани за алергии. Уште од мали нозе, кај одредени пациенти се знае дека са генетски предиспонирани на одредени, да речеме, сезонски алергии. Но алергиите не опфаќаат само сезонски алергии, имаме и целогодишни алергии. Како што знаете, имаме алергии на инхалаторни алергени и алергии на нутритивни, односно тоа ви е од исхраната. Епа, најчесто сезонските алергии ви се од овие што се инхалаторни алергени, кога ќе почнат да ви цветат одредени треви, одредени дрвја, и кај тие пациенти многу треба да се внимава, затоа што алергиите како алергии може да се манифестираат локално, типот на солзење на очи, течење на нос, чешење на очи, на нос и некои специфични други симптоми, односно кожни симптоми по кои што ние ги препознаваме веднаш пациентите, но може да се манифестираат и како една многу изразена клиничка слика од типот на обструктивни бронхити, од типот на астми, кога веќе имаме прогресија на болеста према долниот дел на респираторниот тракт, кога имаме една тешка симптоматологија, кога пациентите не можат да дишат, имаат обструкции, имаат изразени една изразена нелагодност, така да која може дури да доведе до многу тешки компликации и хоспитализации, па треба да се внимава затоа што овие пациенти се, ако се веќе експонирани на такви инхалаторни алергени, ќе дадат една тешка клиничка слика за која што ќе екзацербира и ние треба да размислуваме за таквите последици. Што може да направи периодот пациентот? Може многу често да се, ако се работи за овие сезонски алергии, треба, ако може да се исклучи од средината, и ако знае дека е алергичен на, да речеме, на липа или на некој друг алерген, колку што може помалку да биде во контакт, тоа е првата работа. Втората работа, имате полно лекови кои што во вид на инхалаторни спреови заради астмите, дали кортико, дали од типот на вентолини, значи имате една широка палета на лекови
кои што ќе помогнат да живеат еден благопријатен живот. Дури имаме и спортисти кои што се на терапија, значи, а таква една болест не им смета. Исто така имате и антихистаминици, една широка лепеза. Секој ден имаме се понови. Алергиите стануваат многу актуелна состојба, односно се повеќе луѓе имаат алергиски реакции, па доктор Трифуновска ја нарекува алергијата модерна болест. Таа апелира лицата кои се соочуваат со алергиски реакции при било каква промена да се советуваат со лекар, а потенцира дека некогаш дури и обичното течење на нос може да е зачеток и знак за алергиска реакција. Извршено порибување и во Вратничкото езеро. Откако река Пена беше порибена со пастрмка, во Вратничкото езеро е фрлена рибата од видот краб. Имавме акција за порибување на Вратничко езеро. Ова не е први пат да порибиме во езеро. Пред неколку дена имавме акција за пуштање на каналот, што го наполни ова езеро. Успешно се организира акцијата. Езерото е подигнато метар и повеќе од што беше, и пуштивме 200 килограми краб. Со тоа што мислам дека треба и да го забраниме ова година крапот, да се зема, само да биде фати пушти. Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието, имајте пријатен празничен ден.